После повеќе од две години, чедото на необичната соработка помеѓу Aston Martin и францускиот производител на мотоцикли Bruges Superior е подготвено за испорака. Означен како AMB 001, овој ултимативен моторцикл премиерно беше представен на салонот ЕЦМА во Милано во 2019 година. Тогаш привлече огромно внимание со својот монструозен изглед, чија карактеристика му е алуминиумското ребро, што се протега под целата должина на резервоарот од јаглеродни влакна, поминува под седиштето и излегува на задниот дел. Сепак, доста познавачи на мотоиндустријата тврдеа дека е премногу радикален за воопшто да стигне до производствената фаза. Но со инаетлива упорност на експертите на двете компании и тоа се случи. На радост на точно 100 фанатични влюбеници во светот на 2 и 4 тркала. Тие за него ќе платат по 120 000 евра и ќе може да го возат само на тркачки патеки, што сигурно ќе им донесе огромно задоволство, бидејќи неговиот турбо V-twin агрегат произведува 180 конски сили.